90,3 FM е фреквенцијата на спортско радио. Радио кое што три децении ги афирмира спортските активности кај нас и создава убава програма за своите слушатели. А кога ќе се спомене спортско радио, освен актуелностите од спортот и добрата музика, секако асоциација и турнирот во мал фудбал за медиуми, кој што спортско радио го организира веќе 32 години поред. Па во пресрет на најновото издание на овој атрактивен турнир зборуваме со Тони Митев, собственик на Спортско радио. Тони, здраво. Здраво, Ирена, и ти благодарам за убавата најава. Еве, полека се ближат деновите, кога сите ние ќе можеме да уживаме во уште едно издание на најсимпатичниот, би рекла, и најнеобичниот турнир во мал фудбал, турнир што ги собира медиумските лица, работниците, но и многу звезди не само од нашава земја, туку од регионот. Настан на кој што публиката и гледачите и љубителите на спортот може да ги видат луѓето што работат во медиумите во малку поинакво издание. Брилјантна идеја што ја започнавте пред повеќе од три децении и еден редок настан кој што успеа да обстане низ годините. Добро е тоа што обстанавме и што функционираме како така, а ако можам да кажам, лошо е тоа што годините изминаа. Бевме таму, Ирена, ти си сведок, на првиот турнир заедно почнувавме и нема да ги кажуваме годините, меѓутоа ако бевме некаде малку повеќе од 20 години, сега се плюс 30, така тоа е можеби не толку лошо, нека даде Господ да сме здрави и живи и понатаму. Инаку, само кажат, спортското радио три децени функционираме на една тема која што е секојаш актуелна. Нема политика, има спорт, има многу музика. И драго ми е што, кога ќе се вратам на назад, што сме одбрале еден таков профил, затоа што во времето кога почнувавме таму некаде 90-те години, 91-2 година, имаше многу радија кои што личеа едни на други. И ние успеавме да се дистанцираме и да зафатиме онаа публика, ако можам така да кажам, која што ги интересира спорт, а можам да кажам прилично дека е баш така голема бројка. Е сега, паралелно со радиото, и тема на денешниот разговор е токму тој турнир, кој што јас, знаеш, ти сама и пред малку зборевме, го поистоветувам и со мене. Значи, како дел од мене, мојот живот, меѓутоа дел од животот на многу вработени во радио и ТВ куќите. Почнавме таму одамна 32-ти поред овој турнир со една првенствена идеја, иако беше тоа друго време, друг свет, на друг начин, битно бевме многу помлади во телевизиите и во радијата, имаше многу луѓе кои што активно спортуваа и надвор од овој турнир, па беше овде како одмерување на силите. Иако секогаш ние сме се труделе да покрај таа спортска сила да ја покажеме и она друга вредност на, може би, за жал, ја секојаш велев, редко и, освен на некои пресконференции, редко и се среќаваме заедно, освен тие кои што не се блиски колеги. Па ова беше и е можност каде што вработените во радио и ТВ куќите се гледаат. Не беше услов да знаат да играат фудбал, меѓутоа фудбалот беше како мотив да се дружиме, а со тој фудбал одеше многу забава, многу музика, спомне и самата. Во едно време беше и услов да во секоја екипа, иако самите водители, самите луѓе што работат во медиумите се за себе јавни личности, меѓутоа имавме услов да вклучиме по една звезда во наводници, да биде пејач, артист, музичар, па некојаш и политичари. Меѓутоа, со тоа се даваше една друга димензија и како растеше тој турнир, така и ние растевме со него. Што е она што оваа година ќе го понуди турнирот, затоа што разбрав дека ќе има некои новитети, дека ќе има малку поинаква форма, што секако ќе придонесе за една свежина и за една навистина атрактивна понуда за оние што ќе бидат дел од него, но и оние што ќе сакаат да ги следат активностите? Така. И од кога до кога ќе се одржи? Така е. Еве ќе кажам да не заборам, пошто кога ќе се
прошири моабето се заборава. Турнирот ќе биде од 28 до 30, поточно на 28 овој месец, октомври, ќе бидат македонските медиуми, а на 29 ќе се случува они меѓународен ден, каде што доаѓаат репрезентации исто вакви, составени од познати лица, тројца новинари, тројца пејачи, тројца поранешни фудбалери од Хрватска, Србија и Босна, познати ликови, и тие ќе играат на 29. Што е новитетот? Сам во муабетот кажав дека годините се движат и дека не може да биде исто 96-та, 2006-та и сега 24-та, од проста причина сите ние веќе сме возрасни, и баравме начин како да го задржиме овој континуитет. И оваа година ќе имаме еден монтажен терен кој што малиот фудбал, оние кои што знаат, се игра 6+1, 7 луѓе, екипата од 10 со резерви. Оваа година пак имаме таква некоја бројка, 8-10 луѓе секоја екипа да биде составена. Меѓутоа ќе се игра на монтажен терен каде што е предвидено според правилата да играат 3-3, тројца против тројца, мали голчиња, а ние, бидејќи, ајде ќе кажам сега во името на сите, немаме толку многу кондиција, пак играме можеби четворица на четворица, каде што ќе бидат вклучени и женски, значи колешки кои што не мора да знаат да играат фудбал, може да шутираат од гол на гол, да погодуваат пенали, значи едноставно се со цел да го аклиматизираме просторот, ако можам така да кажам, за да се вклучат. И решивте да не поштедите од многу трчање годинава. Апсолутно, да. Имаше еден карактеристичен натпревар на новинарки против пејачки, ти текнува, каде што се жалеа колешките пејачките дека многу трчат, дека е голем терен, дека еве сега услови, каде што буквално 3, односно 4 против 4 во затворен простор, во матинела, и ќе биде монтиран на фреквентно место. Уште точно не знаеме, меѓутоа тука некаде околу Капитул во аеродром Бисер, трговскиот центар, ќе биде монтиран, секој може да дојде, да следи, да гледа, а ние на нашата програма и на нашата веб страна и на Facebook, а и сите колеги ќе го споделат тој распоред, каде што ќе вклучим и ревјални надпревари. Секојаш имало да играат ученици, петлиња од фудбалските школи, да играат женски фудбал, да има еден ревјален надпревар, ветераните од, да не спомнувам миња од ФК Вардар и од цела наша Македонија, каде што секоја година се дел од фолклорот наш таму на турнирот. Ќе учествуваат, се надевам, оваа година повеќе македонски медиуми. Минатите години се соочувавме со тој проблем. Нема толку вработени, нема толку луѓе што се бават со фудбал, сега го направивме да биде тоа забава, да не биде фудбалот е само континуитет на името турнир во мал фудбал на радио и ТВ Куќи. Овој пат фудбалот ќе биде во една друга димензија, во едно мало просторче, каде што ќе има диџеј, каде што ќе има музика, каде што ќе дојдат повторно во екипите, вие ќе си поканите некоја звезда, ние ќе поканиме, ќе сакаат да се сликаат децата, луѓето со тие што се тука. Едноставно ќе им го направиме денот убав и нив и на нас. Еден одличен настан и одлична можност за дружење, за поминување квалитетно време со драги луѓе, со пријатели, со колеги, настан на кој што се добредојдени и поканети да присуствуваат и да го следат сите. Тони, благодарам за одвоеното време. Посакувам на Спортско радио успешна реализација на овој турнир, кој што сите со нетрпение го очекуваме и еве најавуваме и учество на екипата од телевизија Алфа на него. Елена, како и секојаш, благодарам на телевизија Алфа, благодарам на тебе лично. Драго ми е што и ти оваа година ќе бидеш од дел од оваа манифестација, и едноставно да ги повикам и колегите и гледачите кои што сакаат, значи да следат само нашата веб страна на 28 и 29 и ќе дознаат точно за термините и за се што ќе се случува, на кој начин ќе биде таа наша забава или 32-ти турнир по мал фудбал на радио и ТВ Куќи на медиум. Идвај, очекуваме да дојде времето за турнирот. Фала ти.